Денес во вестите на Емнет телевизија ќе гледате. Без вода за пиење во 21. век оставени жителите од село Шашаварлија, Штипско. Велат или понедела дена вода нема, а кога ја има таа нечиста. Ветувања добиле многу, ама решение на виделина нема. Од јавното предпријатие ИСР потенцираат, кај нив пријава не стигнала. Учениците со посебни потреби се се повеќе инклудирани во образовниот процес, но колку училиштата се пристапни за нив. Регионот има и позитивни примери кои беа разгледани на денешната регионална средба во Штип. Свежо свинско месо ќе има на секоја трапеза, уверува вице-премиерот Битики. Децидене дека државата нема да биде зависна од увоз и покрај уништувањето на свињите заради африканската свинска чума. Од денеска започнува рамазанскиот пост за верниците од исламска вероисповед. Секоја вечер во џамијата во Штип ќе се организира ифтар, на кој бесплатно ќе вечераат речиси 120 граѓани, од кои половина турски студенти. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас!